Трговски центри и згради кои се дивоградби ќе може да се легализираат согласно стариот закон за легализација на дивоградби, и рок е продолжен за 5 години. Односно, инвеститорите кои граделе нелегално до 2026 година ќе може да легализираат. Паралелно со тоа, ќе може да се легализираат и дивоградби кои се наоѓаат во заштитени подрачја. Ова за Телевизија 24 го потврди од Ресорното Министерство за Транспорт и Врски, а се однесува на граѓаните кои имаат поднесено барања за легализација до 2018 2018 година, ако и се уште не успеале да ги легализираат објектите кои ги изграделе до 2011 година. Во однос на Законот за изменување и дополнување на Законот за постапување со бесправно изградени објекти, тој се уште се наоѓа во собранинска процедура. Согласно тој закон, предмет на утврдување на правен статус се и трговски центри и згради, а доколку се наоѓаат во заштитени подрачја, потребно е согласност од органот надлежен за заштита на предметното подрачје. И додека се продолжува рокот за старото законско решение за плюс 5 години, власта се обидува да донесе ново законско решение за легализација на преостанатите дивоградби изградени од 2011 година за кој изготви закон кој во мај годинава 72 пратеници од власта и опозицијата се обединија и го изгласаа, но сепак најде на оспорување од јавноста антикорупционерите, стручната фела и претседателот Пендаровски. Законот беше повлечен, па се посегна по нова изработка на ново законско решение. Нас проти најавите и тврдањето на Министерство за транспорт и врски дека во изработката на новото законско решение за легализација на Дивоград би ќе биде вклучена целокупната стручна јавност. Сепак од Асоциацијата на архитекти со реакција дека се останало на подпишан меморандум за соработка, но не и вклученост во изработката на законот кој го скрои транспорт и врски, ако е треба да се најде во собраниска процедура од септември.